При истражувањето добивме заклучоци дека околу 11% од младите користат опојни други. Најчесто тоа се припадниците од машкиот пол повеќе, наспроти припадниците од женскиот пол. Можеме да заклучиме исто така изненадувачки е тоа што оние со најнизок социјален статус во споредба на оние со среден социјален статус и највисок социјален статус користат најмногу опојни други, а исто така злоупотребуваат. Најчесто злоупотребувана дрога е марихуаната, но исто така имаме и проценти на злоупотребување на лековите за смирување и исто така испитаниците одговориле при ова истражување дека најчесто опојните други се злоупотребуваат на музичките фестивали, во ноќните клубови и на изолирани периферни места. Имаме 405 испитаници од источниот регион и најчесто работевме со средношколци и студенти. Значи високи 40% од испитаниците велат дека се информирани за штетното дејство на опојните дроги и велат дека е многу лесен пристапот до опојните дроги, додека само 1% од испитаниците велат дека е невозможен пристапот до опојните дроги. Во нашето истражување заклучивме дека поголем број од студентите имаат пристап до опојните дроги повеќе за разлика од средношколците. Студентите и средношколците се информираат за штетното дејство на опојните дроги преку различни презентации и обуки, преку медиуми, интернет и преку врска со преку комуникација со родителите и со семејството, а најмалку информации добиваат од своите матични лекари. Преку перцепцијата на нашите испитаници можеме да заклучиме и тие сите се служуваат со тоа дека најчеста штета од злоупотреба на опојните дроги е нарушување со здравјето. Исто така, направивме една паралела со нашето истражување во 2015 година и можеме да заклучиме дека од истражувањето во 2015 година и ова денес истражување, бројот на корисници на опојните дроги е многу поголем и исто така, повеќекратно и помногобројно се злоупотребуваат потешките дроги, како што се кокаин и хероин. Со самиот факт дека ги промовираме резултатите јавно пред медиумите, предпоставуваме дека тие информации ќе бидат достапни за пошироката јавност и се разбира ги публикуваме тука во рамките на Универзитетот Гоце Делчев од Штип и за секој кој што е заинтересиран овие резултати се јавно достапни. Би сакал само уште еднаш да повторам дека направивме комперација со слично истражување кое што го спроведувавме 2015 година и она што веќе го споменаа колешките дека имаме пораст на злоупотребата на опојни дроги, особено кај категоријата студенти. И друг индикатор, сериозен индикатор е тоа што например, во делот на злоупотребата на опојни дроги, оние кои што се со посилно психотропно дејство, се повеќе се злоупотребуваат. Од некаде околу 2% пред 3 години, сега нараснува дури на 12% од оние што веќе злоупотребуваат опојни дроги и ова е навистина загрижувачко. И исто така, може би, треба надлежните органи да преземат повеќе мерки, речи си кај половина или од испитаниците кои што се опфатени, тоа се во главно студенти и средношколци, велат дека релативно лесно или лесен е пристапот до опојни дроги и ова е навистина загрижувачки податок. Доколку оние кои што директно користат опојни дроги процентот изнесува некаде околу 13-14%, поставивме прашања кои што го градираат ова прашање и на некој начин воспоставуваат некако вид на концентрични кругови за да видиме дали се искрени во одговорите и да го тестираме самиот овој податок кој што го добиваме. Например, имавме прашање од типот дали во вашето поблиско обкружување, семејство или блиски пријатели имате некој кој што користи дрога и сега вамо од 13-14% веќе на една третина од испитаниците имаат блиски познаници. А дали имате некој подалечен познаник, тука речи си 60% тврдат дека имаат некој подалечен познаник кој што злоупотребува опојни дроги и ова се загрижувачки податоци.